Сместувачки капацитети за развој на руралниот туризам, инвестиции во обезбедување ветеринарни услуги во руралните средини, инвестиции во производство на ПВЦ столарија, производи од метал, бетон, дрво и текстил, а некои од апликантите ќе добиваат и опрема за производство на ракија, мед и други прехранбени производи и пијалаци. Ова се дел од проектите кои ќе се реализираат со пари од ИПАР 2 програмата Мерка 7 за диверзификација на фарми и развој на мали бизниси. Според министерот Николовски, од планираните 9,6 милиони евра, Европската комисија ги зголемила на 13,5 милиони евра. За оваа мерка, која со принципот кофинансирање, нуди поддршка за разни инвестиции. Конкретно за оваа мерка, особено ме драго што првичната одобрена сума од 9,6 милиони евра, Европската делегација ја зголеми на 13,5 милиони евра, со цел за да се поддржат поголем број на инвестиции и апликанти. И ова е сериозен доказ за целокупната посветеност и за секоја преземена активност во претходниот период за ефикасно искористување на мерките од ИПАР програмата, без да се враќаат пари назад во буџетот на Европската комисија, како што беше во едно претходен период, без да се плаќаат пенали и така натаму, туку напротив да добиваме повеќе пари преку европските фондови кои земјоделците ќе ги користат и за нови инвестиции и за модернизација на сопственото производство, од што крајниот бенефит е модерно развиено и европско земјоделство и развиен агробизнис сектор. Мерката 7 има широка примена и по принципот на кофинансирање нуди поддршка за најразлични инвестиции во повеќе области и сектори. На последниот јавен повик одобрени се околу 110 апликации, за кои е предвидено вкупна финансиска поддршка од 13,5 милиони евра, а вкупната вредност на сите овие инвестиции е 22 милиони евра. Доставените проекти нудат различни инвестиции кои различно ќе влијаат на развојот на руралните подрачја средини, како и на туризмот. Накратко за типот на инвестиции, значи има, за да на граѓаните им биде појасно, има проекти за инвестиции во прехранбена индустрија, кои значат зголемено производство на нашите македонски традиционални производи. По програмата ИПАР 2 до сега одобрени се и реализирани 2257 проекти со вкупна вредност на инвестиции од над 69 милиони евра. Целосно реализирани се 1948 проекти со вкупна вредност на инвестициите од 39 милиони евра, а 1781 апликант целосно ги завршиле инвестициите и на нивните сметки вратени се 21,8 милиони евра, средства што се директно слеани во домашното стопанство и кои директно влијаеле за отворање нови и модернизација на постојните капацитети. За ИПАР 3 програмата, што треба да се усвои месецов, од Министерството очекуваат Европската комисија да одобри над 50% повеќе финансиски средства. Првиот јавен повик за ИПАР 3 се очекува да биде објавен последниот квартал од годинава, со достапни над 30 милиони евра.